Зошто и како никој не знае што штрковите секоја година точно на овој ден на празникот Свети Пантелемон ги напуштаат своите гнезда и заминуваат на југ во потоплите краеви. Жителите за ова имаат различни приказни. Има една приказ на штрковите, малите деца ги лажа, му врзуваа на рацете, мартинки ги вика, шарени кончина и кажува дека штрковите ви донеси дарови. И одам купува на пазар панталони, патики, нови чевли. На интересна ситуација, последните две години штрковите ведат по 4 до 5 млади, што не беше пракса. Порано ведеа 2, најмногу 3 штрчина млади. Штрко знае најквалитетно што гледат. Тој гледа млади, меѓутоа ако младото е болно или не одговара, го турка од седелото и назад повеќе не го враќа. Не го враќа, тоа не е почкеза со неговото јато. И останува тука. Меѓутоа да преживее не можете. Точно на дена на Пантелемон може штрковите се собира долу под Кривгаштани во полето во ливадите. Се собира како некој да ги организират, исто како да има некој транспорт. Општина Кривгаштани е место каде има најмногу штркови. Уште при самиот влез во општината, на случајните минувачи не може да им одмине сликата, а да не ги видат овие птици, кои со години поставуваат гнезда на столбовите или пак на покривите од куќите. Очигледно, ова место им е најпогодно за престој во текот на пролета и летото, па токму затоа, од година во година и нивниот број е се поголем. Поради фактот што Кривгаштани представува водечка општина по присуството на штрк во овој реон, од локалната самоуправа најавија и нов проект за представување на оваа птица како општинско богатство и атракција за туристи. Општина Кривгаштани планира наредната година да изготви проект со кој што штрковите ќе ги представиме како еден вид наше општинско богатство и од истата таа појава ние да направиме една атракција која што се надевам ќе привлече голем број на туристи кои што транзитираат према општина Крушево. Во склоп на сета таа иницијатива, Евана Македонија излегува во пресет со тоа што на самите бандери со цел покрај тоа да го одржи видот и да имаат помалку дефекти, им поставува метални постолја кои што им олеснува сепак истите да направат гнезда. Штрковите се наоѓаат на листата на загрозени видови птици. Со цел нивна заштита, зоолозите прават посебни програми за заштита на подрачјата каде што тие живеат. Штрковите, инаку ако не сте знаеле, прелетуваат над 1000 километри и секогаш се враќаат на истите места и во истите седела. Тие своите гнезда ги прават во исклучително чисти средини, во близина на бари и мочуришта, и се одличен показател дека состојбите со ливадите и пасиштата се еколошки чисти.